Вчера наутро околу 9 часот на улица Никола Тесла во Тетово затекнати и приведени се тројца албански државјани. Поседувале лични документи и легално влегле во нашата земја, но не го регулирале нивниот престој на подрачјето. По неколкучасовното задржување во полициската станица Тетово, попладнето депортирани се во матичната земја. На магистралниот пат Гостивар – Кичево на влезот во Ново Село вчера околу 10 часот и 30 минути се случила сообраќајна несреќа во која учествувале патничко возило Мерцедес со тетовски регистарски таблици управувано од 68-годишен жител од Тетовска Палатица и товарно возило Фиат Добло со гостиварски таблици управувано од 60-годишен гостиварец. Во несреќата возачот на Фиатот и неговите четири сопатници, како и еден сопатник од Мерцедесот се здобиле со телесни повреди, а по укажаната помош во гостиварската болница пуштени се дома. Најтешко поминала 57-годишната гостиварка која имала скршеница на клучната коска. Полицијата ги утврдува причините за несреќата, а вкупната материјална штета се проценува на 200.000 денари. Од секторот за внатрешни работи Тетово информацијата за вршење контролни активности врз пешаците. Службеници на полициската станица за безбедност на патниот сообраќај Тетово на неколку локации во градот откриле вкупно 18 прекршоци. Санкционирани се со девет покани за наплата на глоба која изнесува 25 евра во денарска противредност, додека девет пешаци биле писмено опоменати. Контролните активности во чие средиште ќе бидат пешаците предвидени се и за во наредниот период, со цел воспоставување поголем ред и безбедност на тетовските улици и воопшто на подрачјето во текот на летниот период. При тоа до пешаците се апелира да внимаваат каде ги преминуваат улиците и како се однесуваат на крстосниците. На возачите пак им се советува да им даваат предност на пешаците на обележаните премини, меѓутоа и на интервентните возила. На возачите печалбари исто така им се окажува целосно да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи.